Играчите на Брегалница беа на прагот на голема победа против можеби новиот шампион на Македонија, Скопски Вардар. Од негатива 0:2 тие направија вистински пресврт и го свртеа резултатот на 3:2. Но слично како и во Кратово, кога во судиското продолжение примија два гола и загубија, Брегалница сега прими гол во последните секунди за резултат 3:3 и за нерешено. Стрелци на головите за Брегалница беа Ристе Наумов, кој постигна еден, и капитенот Горан Здравков, кој постигна два гола од пенали. За Вардар стрелци беа Велковски, Блажевски од пенал и Џигаури. Еве ги комплетните резултати од ова 31-во коло. Ренова Шкупи 2:1, Работнички Пелистер 1:1, Македонија Ѓорче Петров Силекс 0:1, Брегалница Вардар 3:3 и Победа Шкендија 1:0. Табела: Вардар е прв со 72 бода, втора е Шкендија која има 59, трето место Работнички 49, четвртото и петото место го делат Пелистер и Ренова со по 45 бодови. Шесто место Силекс 42, седми е Шкупи со 33, на осмото место Победа има 29, девето место Брегалница 21 и на последното 10-тото место екипата на Македонија Ѓорче Петров со 19 освоени бодови.